Во функционирањето на нашиот електроенергетски систем ние имаме два монополи, би рекле, едниот државен, а другиот приватен. Но во однос на самиот државен, ние сега формиравме ново Министерство за енергетика и под Министерството за енергетика, ингеренциите на Министерството за енергетика влезе преносниот систем, односно МЕПСО, а додека под владата останаа Електрани на Македонија или ЕСМ. Меѓутоа, сето тоа е исто. И Министерството е дел од самата влада. Се носат одлуки заеднички како државни органи. И фрапантна е ситуацијата ако ние се обидуваме да се движиме по насока дека струјата треба да има социјална цена, меѓутоа цело време го тепаме државниот, би рекол, државниот дел од енергетските капацитети, заради тоа што го принудуваме ЕСМ да произведува електрична енергија по цена од моменталната цена за, односно да продава на универзалниот снабдувач, тоест на ЕВН, по цена од 62 евра за мегават час, а сами знаеме дека некаде производствената цена во моментов му се движи помеѓу 90 и 95 евра. Така. Значи, ние со 50% свесно го движиме ЕСМ во загуба. Дополнителен проблем нивни е што државата од буџетски средства не се обидува да загубата која што ја генерира самото ЕСМ да го покрива, туку го остава ЕСМ да се задолжува кај самите комерцијални банки.